Верниците од православна вероисповед денес го слават споменот на светиот великомаченик Димитрие Солунски. Свети Димитриј, испрашувајќи го за неговата вера, тој го исповедал Христа, а и го изобличил царот за неговото неверие и за неговото идолопоклонство. Царот, разгневен, го фрлил Свети Димитриј во затвор и го ставил на тешки маки. Ангел Господов му се јавил на Димитриј во затворот и му рекол: „Не плаши се, Христов маченику, но биди маж и истрпи.“ Пред сето ова да се случи, тој на својот слуга и послушник Луп му го предал својот имол со намера тој да го продаде и да го раздаде на сиромаси, па така и Свети Димитриј, неоптеретен од земните блага, да се удостои со вечното царство. Секоја година на Митровден доаѓаме на црква. Прво обавяме ги црковните работи, па после домашните што треба, затоа што ние сме сите христијани и треба да си ги поштуваме нашите празници. Се панагиичка си подигнаме. Господ нека дава на сите се најдобро, најубаво.